Авионот Цесна, за кој во 16 и 16 часот од македонска навигација беше пријавено дека се изгубил од радар, а полетал од Охрид за Софија, од припадници на Министерството за внатрешни работи е пронајден нешто по 19 часот на околу 5 километри северозападно од Солунска глава. Од Охрид полетале 4 лица, сите државјани на Република Бугарија, меѓу кои има и едно малолетно лице. Лоцирани се преку воздушен простор, временските услови на локацијата се лоши, па и покрај сите обиди да се пристапи до локацијата, тоа засега е невозможно, поради непристапниот терен. Се прават сите обиди во најскоро време да се дојде и физички до авионот.